дека одвојуваме повеќе од 11 милиони денари заедно со општината, каде што ќе изградиме еден дневен центар за рехабилитација токму на лицата со попреченост во општина Штип. Веќе локацијата градоначалникот ја соопшти, исто така ќе се опреми самиот центар, ќе биде опремен, меѓутоа она што го разговаравме заеднички со претставниците на родителите е дека треба да се фокусираме на она што значи програма за работа на самите лица, односно дечиња со попреченост. Мораме да направиме чекор дополнителен, кој што ќе биде во насока на работно ангажирање на овие лица, на средби со бизнис секторот, на можност за истите лица да имаат дневни активности на други локации во нашиот град, за да полесно се работи и да има поголем ефект при работењето со лица со попреченост. Ова е прв пат и нашиот глас да е важен, затоа што претходно беше, само ни беше сервирано што планира државата, без нас да не праша, кои што сме крајни корисници и најдобро знаеме што треба за нас и нашите деца. Така што во овој случај се надевам дека ќе се постигне тоа што децата ќе добиваат рехабилитација, помалите деца и младинците, а најбитното е работната терапија.